Референдумската иницијатива на македонски концепт за граѓански устав стигна пред пратениците, но не беше разгледана. Првиот филтер требаше да го помине на Комисијата за политички систем, но седницата се одложи поради непреведени материјали на албански јазик. За да започне собирањето на потребните 150.000 граѓански подписи, иницијативата на Петар Богоевски за референдум за нов граѓански устав, освен на Комисијата за политички систем, ќе треба да помине и низ филтерот на Законодавно-правната комисија, но ќе му биде потребна и подршка од останатите политички партии. Иницијаторот Богоевски, кој веќе побарал соработка од координаторите на пратеничките групи, е оптимист дека подписите ќе се соберат, иако не добил конкретен став за подршка од поголемите партии. Референдумското прашање или предлог прашање кој го доставивме до собранието гласи дали сте за донесување на нов граѓански устав со кого РС Македонија ќе биде национална држава на сите македонски граѓани со право на полно само индивидуално самоопределување. Иницијалната каписа на тоа е да ги избегнеме бугарските уцени со донесување на граѓански устав, еквивалент на бугарскиот устав, нема би возможно Бугарија да продолжи со нивното барање за внесување на бугари. Ако ги собериме 150.000 подписи, без расправа собранието носи одлука за распишување на референдум, кој референдум го спроведува ДИК и се надевам на успешност на референдумот и донесување на сосема нов граѓански устав во текот на летото. Референдумската иницијатива до собранието беше поднесена на 2 февруари, а целта според Богоевски е откочување на патот кон Европската унија. Дали иницијативата ќе стигне до ДИК и ќе ја добие подршката од поголемите парламентарни партии, ќе се знае на продолжението на собраниската седница на Комисијата за политички систем, што најверојатно ќе биде во текот на утрешниот ден.